имаме историски најголем број на инвестиции за 2016 година, или вкупно 10,5 милиони денари во делот на инфраструктурата, во делот на подобрувањето на условите за живот на нашите сограѓани. Но ние како општина тука нема да застанеме, напротив, со уште позасилено темпо, заедно со службите, заедно со вработените во локалната самоуправа и секако со поддршка на Владата на Република Македонија, продолжуваме и 2017 година. Еве, во оваа прилика би сакал да ја информирам радовишката јавност за сите проекти кои што ќе бидат предмет на реализација во 2017 година. И тоа е изградба на две улици во Урбан блок 2, односно индустриската зона, и тоа улицата Дош булеварот и улицата па се до Макомаја и до тир зоната, или вкупна инвестиција само за овие две улици некаде околу 25 милиони денари кои што ќе бидат обезбедени од буџетот на локалната самоуправа. Исто така, еве, после долги години успеавме како општина да смогнеме сили, да ја обезбедиме потребната проектна документација, да обезбедиме средства за реализација на уште една сериозна инвестиција во делот на подобрување на условите за живот на нашите сограѓани, со изградба, пробивање и асфалтирање на улица во третата месна заедница, односно улицата Технолог, која што инвестиција ќе кошта некаде околу 10 милиони денари. Исто така, ќе биде опфатена улицата и паркингот позади зградата Алфа, односно во делот на Урбан блок 13 во втората месна заедница. Ќе бидат изградени две улици во селото Оравица, како и улица во селото Покрајчево и селото Војславци. Во 2017 година со бетон плочки ќе бидат поплочени две улици во селото Злеово, улица во селото Аликоч, како и една улица во петата месна заедница, за која што, еве, во овој момент ја подготвуваме тендерската постапка. Ќе изградиме мултифункционално игралиште во склопот на, односно ќе изградиме мултифункционално игралиште за жителите на селото Подреш и ред други инвестиции во делот на набавка на урбана опрема, во делот на набавка на детски реквизити